кога не се грижиме за природата, таа ни враќа. Скорме 50%. Мој знам шта сет, ама 50%. Да ма пак се видите калиуме. Колку нашето земјоделство се адаптира на климатските промени? Да се деконсулти што се поотпорни во однос на суша, во однос на повисоки температури и така натаму. Текстилни фабрики во Северна Македонија сигнализираат дека спасот на индустријата лежи во современување на процесот на работа. Само така можеме да ги задржиме клиентите и да привлечеме нови. Ова е приказна за компании што се обидуваат да го подобрат имиџот на индустријата, која ја носи етикетата на експлоатирачка и непримамлива за работа. Уште во првата недела од кампањата за локалните избори на 17. октомври, големите партии го освоја јавниот простор. Но на овие избори се тркаат и 65 независни советнички листи. Основната цел е мокта да се врати кај граѓаните. Бетурината е папаструара дека оси на трафик, и андитемат мата закон шме прте цилят шлуат прте тован. Но кој шпорту абитур ќе на практа зиедеве, кандидатот прокуретар комуне, прен тој се кање зиеде. Порси.